Денеска заедно со останатите сограѓани го искористив моето гласачко право и драго ми е што во строго безбедносни услови, со почитување на сите протоколи, и радосни сме заради примената на сите мерки, на сѐ она што обезбедува 100% безбедно гласање, и сум убеден дека граѓаните денеска ќе ја донесат вистинската одлука, одлуката на иднината, одлуката за иднината, одлуката за сите наши идни генерации. Одлуката дека продолжуваме по овој сигурен и извесен, но не опасен пат. Граѓаните ќе го изберат сигурниот пат, граѓаните ќе го изберат патот кон големата и моќна Европска Унија и во периодот што следи, од утре натака, навистина да започнеме со работа, да започнеме и продолжиме со политиките за кои што разговаравме во овој период и во кампањата со граѓаните. Ние сме тука, парите да ги враќаме назад кај граѓаните, државата после НАТО да влезе во Европската Унија, Македонците да ги вратиме тука и во истокот и во целата земја, а да ги извезуваме нашите брендирани македонски производи. Ова е ден навистина на демократијата, ден во кој што гласањето се одвива сосема непречено, без инцидентни, без проблеми, ден кога немаме притисоци, нема уцени, нема закани, ден кога покажуваме дека гласањето е целосно демократско, со полн капацитет, многу различно од време на режимот, кога граѓаните навистина со закани, со уцени, со притисоци беа третирани на овој изборен ден. Затоа денеска е празник, денеска е убав ден, од денес натаму продолжуваме таму каде што застанавме. Благодарам.